Мајчината душица е природен лек за многу болести. Таа е растение со кулинарска, медицинска и декоративна употреба. Цветовите, листовите и маслото од мајчина душичка луѓето најчесто ги користат при третирање на мокрење во кревет, диареја, болки во стомакот, артритис, болки во грлото, настинка, гастритис и гасови. Се користи при појава на кандида. Истражување на Универзитетот во Турција покажала дека секојдневната употреба на чај од мајчина душичка е одличен во превенцијата за рак на дојка. Штити и од бактериски инфекции. Ако се одлучите да го користите како чај, многу е важно да се обрати внимание на подготовката, со цел да не се изгубат хранливите вредности на билката. Подгответе го како инфуз, односно набраната содржина или кесичката чај, потопете ја со врела вода. Нека отстои десетина минути и спремна е за пиење.